Додека официјална Софија и понатаму цврсто стои зад своите позиции, во бугарската академска јавност почнуваат да се појавуваат и поинакви размислувања. Наспроти политичкиот бетон, одредени професори од Бугарија веќе гласно порачуваат дека е време за бришење на црвените линии. Искрено се надевам дека со новата влада во Бугарија ќе се отстранат тие црвени линии што не треба да ги разделуваат луѓето. Јас се надевам, искрено се надевам дека оваа политика ќе се промени. Имам надеж дека ќе има промени. Надежта да ги промениме односите што ги создаваат политичарите е многу голема. Се надевам дека овие бариери ќе се тргнат и дека односите што постојат во моментов ќе се подобрат, затоа што тие не се нормални за двете држави. Порано беше поинаку, беше нормално. Иако во моментов нема јасни сигнали за промена на бугарската реторика во однос на уставните измени, оптимизмот за изнаоѓање заеднички јазик не смеја да згасне, сметаат универзитетските професори Ристо Речковски и Дејан Мицковиќ. Според нив, клучот не е само во политиката, туку во свеста дека евроинтеграциите се единствениот пат за вистински развој на државата. Да има може би флексибилност и од наша страна, но и од партнерската страна на Европската Унија, особено и од Република Бугарија, да имаме одредени гаранции, минимум, кои што би ги имале, со цел да, се направат тие изборни, односно измени во Уставот, од една страна, дали со одложено дејство до почетокот на преговорите, со оглед на, имаме на некој начин сигурност од наша страна дека нема да бидеме повеќе блокирани. Тоа останува да видиме што ќе се случува во наредниот период. Треба да се има предвид дека и во Бугарија беа одржани избори, беше во тек изборот на новата влада и мислам дека тоа ќе биде исклучително значајно за да видиме дали евентуално ќе имаме можност за приближување на позициите, односно за наоѓање на некакво заедничко компромисно решение, бидејќи во претходните години во Бугарија немаше стабилно владино мнозинство и тоа во голема мера ја отежнуваше постапката за интеграција на Македонија во Европската Унија. Иако академската заедница од двете страни се обидува да најде мост за соработка, политичката реалност останува заробена во уставните услови. За Скопје оптимизмот е со умерен интензитет, додека патот кон Брисел и понатаму зависи од подготвеноста на Софија за вистински отстапки.